Христос воскресе! Отци, браќа и сестри, православни христијани и сите други кои го слушате и гледате ова видео и сите што го пратите нашиот канал Агапе ИСХС Воскресение. Гледајќи на интернет забележав нешто што мислам дека е многу важно и што е возможно да се случи, како што е напишано во самиот текст што следи. Сајтот е на англиски јазик. Јас ќе се обидам да го прочитам на македонски јазик, ќе користам директно преведување и ќе ве замолам да ми простите за ненамерните грешки во преводот и се надевам дека нема да застраниме од фокусот. Линкот ќе го имаме во описот на ова видео и ќе можете сами да го прочитате во оригинална форма. Исто така сакам да потенцирам дека во почетокот сакав ова видео да биде направено во живо во присуство на свештеник, за да ни објасни заедно за некои термини со кои ќе се соочиме во текстот, но за жал сум и технички неподготвен. Немаме студио каде би можеле да го направиме тоа видео, но се надевам со Божја помош и тоа ќе биде. Сакам и да ве замолам за вашето разбирање. Овој текст ќе биде прочитан во оригинална форма, како што рековме на почетокот, но од вас барам да го разгледате низ призмата на православното предание и учење. Ве молам, анализирајте го православно. Што е според православното учење? Што не е според православното учење? А за она, зашто сте во недоумица, ве молам, консултирајте се со православен свештеник за потврда. Ги чекам вашите коментари. Што мислите дека не е според православното учење? Образложете зошто. Цитирајте го Светото писмо, светите отци или светите канони. Ги очекувам вашите мислења. Прво сакам да ве поздравам со најубавиот поздрав пред да започнам со исчитување на текстот. Христос воскресе! Црвената јуница е подготвена и третиот храм е пред почеток. 2000 години тоа беше само пророштво, денес тоа се менува. Третиот храм повеќе не е далечен сон, тоа е реалност што се гради пред нашите очи, подготовките се завршени, пречките се отстрануваат и пророчките знаци се исполнуваат еден по еден. Она што ќе го откриете во овој текст ќе ве изненади бидејќи живееме во последните денови од човечката историја каква што ја знаеме. Слушај, дозволи ми да ти кажам нешто што ќе го промени начинот на кој ги гледаш вестите за секогаш. 2000 години откако римјаните го уништиле вториот храм во 70-та година по Христа, евреите сонуваат за обнова на нивниот храм. Но ова не беше само религиозен сон, тоа беше библиско пророштво кое мораше да се исполни. Замислете за момент, Ерусалим, 70-та година од нашата ера, римскиот генерал Тит и неговите легии го обкружуваат светиот град. Внатре евреите очајно се спротивставуваат. Надвор римските војници ги удираат зидините дење и ноќе. Кога конечно успеваат да влезат, првото нешто што го прават е да се упатат кон храмот. Тоа не беше само религиозна зграда, тоа беше срцето на еврејската вера. Тоа беше местото каде што принесуваа жртви, каде што се среќаваа со Бога, каде што божественото присуство престојуваше во светињата над светињите. Кога пламените јазици ги проголтаа тие свети зидови, тие не уништија само камење и дрво, тие го уништија центарот на цивилизацијата. Но тука доаѓа неверојатниот дел. Самиот Исус Христос го прорекол ова уништување 40 години претходно. Во Матеј 24 глава, 1 и 2 стих, учениците му пристапиле за да му ги покажат храмските згради. Исус одговори со нешто што ги остави замрзнати. И гледате ли сите овие работи? Вистина ви велам, нема да остане тука ниту камен на камен што нема да се урне. Учениците не можеа да поверуваат во тоа, беше невозможно. Храмот на Ирод бил архитектонско чудо, една од најимпресивните градби на античкиот свет. Незините ѕидови беа огромни, неговите декорации блескави, неговото присуство импозантно. Како можеше целосно да биде уништено? Но пророштвото се исполни дословно.
Кога римските војници го запалиле храмот, златото од украсите се стопило и се филтрирало меѓу камењата. За да го вратат тоа скапоцено злато, војниците морале да го расклопат храмот камен по камен. Буквално не остана ниту камен на камен, точно како што рече Господ Исус Христос. Речиси 2000 години евреите биле расфрлани низ целиот свет, без храм, без жртви, без центар на нивната вера, но секогаш со надеж за враќање. Секоја година на крајот на прославата на Пасха тие ги изговараат зборовите што ја одржале жива нивната надеж следната година во Ерусалим. Потоа се случи нешто извонредно. Во 1948 година, по 2000 години прогонство, Израел повторно стана нација, но тие се уште го немаа Ерусалим. Тоа се промени во 1967 година за време на шестодневната војна, кога израелските подобранци стигнаа до западниот зид. Некои плачеа, други се молеа, многумина не можеа да поверуваат што се случува. За прв пат по 2 милениуми Ерусалим повторно беше во еврејски раце, но имаше проблем. На местото каде што некогаш стоел храмот, сега се издига куполата на Карпата, едно од најсветите места на исламот. Тука работите стануваат интересни, бидејќи Библијата не само што го прорече уништувањето на вториот храм, туку ја прорече изградбата на трет. Во книгата на светиот пророк Даниел, 9 глава 27 стих се зборува за некој што ќе стави крај на жртвите и приносите во храмот. За да престанат жртвите, тие прво мора да започнат, а за да започнат мора да има храм каде што можат да се изведат. Светиот апостол Павле во второто послание до Солуњаните, 2 глава 3 и 4 стих, е уште поконкретен. Тој зборува за човекот на гревот кој седи во Божиот храм како за Бог, представувајќи се себе си дека е Бог. Ова е антихристот. И според пророштвото тој ќе седи во храмот, не во духовен или символичен храм, туку во вистински физички храм во Ерусалим. Со децении ова изгледаше невозможно. Како евреите можеле да го обноват храмот со куполата на Карпата на тоа место, како можеле да го надминат муслиманското противење, меѓународниот притисок, политичките пречки, но се покажа дека додека светот не обрнувал внимание, се случувало нешто необично. Група православни евреи одлучија дека повеќе нема да чекаат. Тие го формираа институтот Темпл во 1987 година. И од тогаш тие тивко работат на подготовка на се што е потребно за третиот храм. И кога велам се, мислам на се. Светите садови, свештеничките облеки, музичките инструменти, па дури и идентификацијата и обуката на свештениците. Но најважниот елемент, оној што го привлече вниманието на целиот свет, се црвените крави. Во септември 2022 година 5 совршени црвени хири беа транспортирани од Тексас во Израел. Не е вест што се појавува во сите вестници, но за оние кои ги разбираат библиските пророштва, тоа беше како да видат духовна атомска бомба. Бидејќи според Броеви, поглавје 19, без пепелта на совршен црвен пепер, свештениците не можат да се очистат за служба во храмот. И без прочистени свештеници не може да има храм. 2000 години немало црвени хиери кои ги исполнувале библиските барања. Сега има 5. Светот се менува побрзо отколку што повеќето луѓе сваќаат. Пророштва што изгледаат невозможно пред 50 години се исполнуваат пред нашите очи. Третиот храм повеќе не е религиозна фантазија, тоа е пророчка реалност што се манифестира во наше време. И ова е само почеток. Можете ли да замислите дека судбината на светот зависела од 5 крави? Звучи лудо, нели?
Но токму тоа се случува во моментов на ранч по близина на Ерусалим, 5 црвени херови мирно пасат, не знаејќи дека представуваат еден од најважните пророчки клучеви на крајот на времето. Дозволете ми да објаснам зошто овие крави се толку посебни што ги натерале религиозните водачи ширум светот да го задржат здивот. Се започна пред повеќе од 3000 години кога Бог му ги дал на Мојсеј еден од најмистериозните закони во целата Библија. Се наоѓа во Броеви, поглавје 19, изборува за нешто што рабините го нарекуваат врховен парадокс на Тората. Законот вели дека за да се прочисти некој што допрел мртовец, му е потребна пепел од совршен црвен пепер. Но не било кој црвен пепер. Мораше да исполни барања толку специфични што изгледаше невозможно да се најдат. Прв услов, мораше да биде целосно црвено, ниту едно влакно од друга боја. Рабините се толку строги во врска со ова што ако најдат дури и 2 влакна што не се црвени, кравата автоматски е дисквалификувана. Втор услов, никогаш не смеело да носи јарем. Тоа е никогаш не работело, никогаш не било користено за никаква намена. Мораше да биде целосно чисто во таа смисла. Трет услов, не може да има никаков физички дефект, ни лузна, ни трага, ни најмала несовршеност. Четврти услов, мораше да биде точна возраст, ниту премлада, ниту престара. Експертите пресметуваат дека идеалната возраст е помеѓу 2 и 5 години. Дали сваќате колку ова специфично? Низ целата историја на еврејскиот народ, од Мојсеј до уништувањето на вториот храм, се забележани само 9 црвени хиери кои ги исполнуваат сите овие барања. 9 за повеќе од 1000 години. Еврејската традиција вели дека 10-тиот црвен пепер ќе се појави во деновите на Месијата. И тука доаѓа шокантниот дел. Сега има 5 совршени кандидати. Во септември 2022 година се случи нешто што не се случило во последните 2 милениуми. Специјален авион слета на израелскиот аеродром Бен Гуријан не превезуваше обични патници. Носеше 5 црвени херови од Тексас, специјално избрани за оваа намена. Замислете сцената. Православни рабини чекаат на аеродромот не за да пречекаат некој достоинственик, туку за да прегледаат 5 крави. Секој животно беше внимателно прегледан. Ги броеа влакната едно по едно. Тие ја проверуваа секоја точка на нивната кожа, тие ја потврдија нивната медицинска историја и кога потврдија дека сите ги исполнуваат условите, некои плачеа, други танцуваа. Многумина едноставно молчеа, разбирајќи ја пророчката големина на она што се случуваше. Но зошто црвениот хефер е толку важен за храмот? Одговорот лежи во библискиот концепт на ритуална чистота. Според Мојсевиот закон, секое лице кое имало контакт со смртта станувало ритуално нечисто. И нечиста личност не може да влезе во храмот ниту да учествува во светите служби. Проблемот е што по 2000 години, без храм, технички, секој евреин е ритуално нечист. Тие допреле трупови, тие биле на гробишта, тие имале индиректен контакт со смртта на 1000 различни начини. За да можат да служат во новиот храм, свештениците треба да бидат прочистени. А единствениот начин да се прочистат е со пепелта од црвениот пеперут. Ритуалот е фасцинантен и комплексен. Кравата мора да се жртвува надвор од логорот или во овој случај надвор од Ерусалим. Традиционално тоа се прави на Маслиновата гора, со директен поглед на тоа каде ќе биде храмот. Свештеникот што ја извршува жртвата, зема крв од кравата и ја попрскува 7 пати кон храмот. Потоа целата крава е изгорена. Нејзиното месо
Незината кожа, незината крв, дури незиниот измет, се е претворено во пепел. На оваа пепел се додаваат кедрово дрво, хисоп и црвена боја, точно како што е наведено во Броеви 19:6. Добиената пепел се меша со изворска вода за да се создаде вода за прочистување. Со оваа вода нечистиот човек се попрскува на 3-тиот ден и на 7-миот ден по неговото загадување. На 7-миот ден тие стануваат целосно прочистени и можат да учествуваат во храмските служби. Еве го парадоксот што ги интригира мудреците со милениуми. Истиот свештеник која подготвува пепелта што ги прочистува другите и самиот се контаминира од тој процес. Тој е чист и нечист во исто време. Затоа рабините го нарекуваат тоа врховен парадокс. Некои во ова гледаат символ на Христос кој стана грев за нас, за да можеме ние да станеме Божја праведност во Него. Како што вели светиот апостол Павле до второто послание до Коринтијаните, 5 глава, 21 стих, 5 црвени херови што пристигнале во Израел биле испитувани постојано. До сега сите продолжуваат да ги исполнуваат барањата. Тие живеат на посебен ранч, за кој се грижат експерти кои се грижат да не претрпат никаква штета што би ги дисквалификувала. Но има рок. Според еврејскиот закон, црвениот хер мора да се жртвува пред да наполни 5 години. Ако ја помине таа возраст, повеќе не служи за ритуална намена. Првите крави што пристигнаа се приближуваат до таа старосна граница. Институтот Храм веќе објави дека планира да ја изврши церемонијата на црвениот хер пред следната Пасха. Тие не зборуваат за следната година или за некој неизвесен иден ден, тие зборуваат за наредните месеци. Кога ќе се изврши таа церемонија, тоа ќе биде прв пат по 2000 години црвената пепел од хир да се произведува според библиските спецификации. Тоа ќе биде моментот кога еврејските свештеници ќе можат да се прочистат за служба во храмот, и тоа ќе биде пророчки знак што одекнува низ целиот свет, бидејќи ќе значи дека последната ритуална пречка за изградбата на третиот храм ќе биде отстранет. Кравите се готови, свештениците чекаат. Светот е на пат да биде сведок на пророчки момент што ќе го промени текот на историјата. Дали си подготвен, подготвена за она што следи? Додека ти и јас си го живееме нашиот нормален живот, во работилниците во Ерусалим се случува нешто необично. Специјализирани занаетчии рекреираат богатства што не се видени 2000 години. Садови од чисто злато, инструменти од цврсто сребро, предмети толку убави вредни што некои чинат повеќе од една куќа. Но тие не ги прават за музеј, ги прават за употреба. Дозволи ми да те однесам во работилницата во еврејската населба во стариот град Ерусалим. Рано е наутро и еден златар по име Каим работи на нешто што изгледа како да е преземено од приказна за арапските витези. Тоа е манора од чисто злато од 95 килограми, што свети како сонце. Но ова не е декоративна манора, тоа е точна рекреација на манората што горела во Соломоновиот храм, направена според спецификациите што Бог му ги дал на Мојсеј во Излез 25 глава. Секој детал е проучен со години. Секое мерење е потврдено со антички извори. Секоја градежна техника ги следи традиционалните методи што датираат од антиката. Цената на ова манора е $2 милиони. 2 милиони за едно парче. Зошто да се трошат толку многу пари на нешто што очигледно нема практична употреба? Бидејќи за институтот во храмот ова не е академска вежба,
Тоа е подготовка за денот кога ќе се изгради третиот храм во Ерусалим. Чијам објасни нешто што ме натера да се наежам. Кога работиме на овие предмети, вели тој, не размислуваме за минатото, размислуваме за иднината. Секој удар сочекан, секој гравиран детај, секое полирање и за денот кога овие садови повторно ќе исполнат својата света намена. Манората е само еден дел од колекцијата која веќе брои над 60 свети предмети. Секој од нив е пресоздаден со обсесивна прецизност. Секој од нив е подготвен да се користи во храмската служба. Таму е олтарот за кадење направен од багремово дрво, обложен со злато, точно како што е опишан во Излез 30 глава. Јагленот што гореше на овој олтар ги носеше молитвите на луѓето директно кон небото. Според Откровение, 8 глава 3 стих, молитвите на светиите се издигаат пред Бога измешани со темјан. Тука се и чашите за налевница наменети за приноси вино што се придружувале на жртвите. Тука се и свештеничките ножеви ковани според спецификации што датираат од времето на светиот цар Давид. Тука се и сребрените труби способни да ги произведат точните звуци што ги повикувале луѓето на светите денови. Но можеби најимпресивниот предмет е масата со лебовите на предложението. Тоа е маса од акција, целосно покриена со чисто злато. На оваа маса беа поставени 12 лебови што ги представуваа 12 племиња на Израил, обновени секоја сабота во церемонија што ја символизираше постојаната Божја грижа за својот народ. Детаљот што најмногу ме импресионираше е тоа што ги рекреираа дури и најмалите предмети. Златните маша за редење на фитилите на манората, садовите за собирање пепел, садовите за мерење масло и брашно, се е таму и чека. Еден од занаатчиите ми кажа нешто што ми се наежува кожата. Кога работам на овие објекти, вели тој, се чувствувам како да поврзувам два момента во времето. Моментот кога овие садови служеле во Соломоновиот храм и идниот момент кога повторно ќе служат во Месискиот храм. Но еве нешто што малкумина го знаат. Ова не се само убави рекреации. Тие се функционални предмети направени за употреба. Златото е вистинско злато, среброто е вистинско сребро. Шумите се точниот вид спомнат во Библијата. Се е направено не за да се импресионираат туристите, туку за да се исполнат најстрогите барања на хакиќ. Например, манората не е само декоративна ламба. Таа е функционален систем за осветлување кој може да гори со чисто маслиново масло со денови. Ножевите не се само уметност, тие се изострени и избалансирани за церемонијална употреба. Трубите не се само скулптури, тие можат да ги изработат специфичните повици што законот ги пропишува за различни пригоди. Процесот на истражување за секој објект беше исцрпен. Занаатчиите ги проучувале талмудските описи, археолошките ископувања и историските текстови од Јосиф, еврејскиот историчар кој бил сведок на уништувањето на вториот храм. Кога описите биле двосмислени, тие се консултирале со рабини, експерти за еврејско право. Кога античките текстови им противречеле на археолошките извори, тие биле најтрадиционално толкување. Со една цел, да се осигура дека кога ќе дојде моментот, овие предмети можат веднаш да се користат за служба во храмот. Еден од рабините вклучени во проектот ја објасни итноста што ја чувствуваат. Не знаеме кога ќе биде изграден храмот. Тој вели може да биде утре, може да биде следната година, но кога ќе дојде тој момент, се мора да биде подготвен.
Не можеме да си дозволиме да кажеме чекај ни требаат уште неколку години за да ги подготвиме светите садови. Оваа итност не е неоснована. Според пророштвата на Даниел, од моментот кога ќе се потпише заветот за дозвола за изградба на храм, па се до моментот кога Антихристот ќе го оскверни, ќе поминат само 3,5 години. Ова е многу краток период за да се подготви се што е потребно за функционирање на храмот. Затоа тие работат повеќе од 30 години инвестирајќи милиони долари, усовршувајќи го секој детал, бидејќи знаат дека кога ќе дојде пророчкиот момент, се мора да биде подготвено. Целосната колекција на свети садови е проценета на повеќе од 10 милиони долари. Се чува во посебен трезор во Ерусалим, чекајќи го денот кога ќе бидат префрлени на храмовата гора. Тој ден е поблиску отколку што повеќето луѓе замислуваат. Замислете дека вашиот прапрадедо бил лекар, но 2000 години никој во вашето семејство не можел да се занимава со медицина. Одеднаш ти велат дека утре повторно би можел да бидеш доктор, но дека ќе мора да извршуваш операции точно како што правил твојот прапрадедо пред 2 милениуми. Токму тоа се случува со еврејските свештеници во моментов. Во специјално училиште во близина на Ерусалим, возрастни мажи стануваат пред зори за да научат церемонии што нивните предци не ги практикувале уште од 70-та година од нашата ера. Тие учат да жртвуваат животни, да попрскаат крв на олтари, да кадат темјан за да се крене правилно кон небото. Ова не се актери кои се подготвуваат за представа. Тие се вистински потомци на племето Леви, генетски идентификувани како Коханим, еврејски свештеници кои се обучуваат за денот кога храмот повторно ќе профункционира. Шим Коен има 42 години, системски инженер, живее во Тел Авив и секоја среда навечер вози 2 часа за да стигне до ова училиште. Зошто? Бидејќи неговата ДНК анализа потврди дека е директен потомок на Арон, првиот првосвештеник на Израел. Презимето му е Коен. Ми објасни тој што на хебрејски значи свештеник. Целиот мој живот знаев дека потекнувам од свештеничко семејство, но секогаш мислев дека тоа е само историја. Сега се подготвувам да бидам вистински свештеник. Училиштето, каде што тој се обучува, се нарекува Институт за свештеничка подготовка и е основано во 2009 година во Мицпа, Ерихон, на околу 20 минути од Ерусалим. Тука Коханим од целиот Израел доаѓаат да учат ритуали што биле изгубени пред 2 милениума. Обуката е интензивна и детална. Учениците учат да идентификуваат различни видови животни соодветни за жртвување. Тие учат да ги испитуваат за дефекти што би ги дисквалификувале. Тие ги учат точните техники за жртвување, како да ракуваат со крв, како да ги горат точните делови на олтарот. Но тоа не е само теорија. Во 2015 година овие свештеници на обука направија нешто што не се случило 2000 години. Тие извршија целосна автентична рекреација на пасхалната жртва. Се наоѓаше на рид со поглед на храмовата гора. Тие донесоа јагниња без недостаток. Тие точно ги следеа упатствата од Излез 12 глава. Јагнињата биле жртвувани при зајди сонце како што бара законот. Крвта беше правилно испрскана. Јагнињата беа печени цели без да им се скрши ниту една коска. Учесниците не јаделе обично месо таа вечер. Тие го јаделе истото пасхално јагне што го јаделе израелците во Египет пред повеќе од 3000 години. Подготвено на потполно ист начин. Моше Фаглин, еден од организаторите, го опиша вака. Чувствуваме дека
се поврзуваме директно со нашите предци. Тоа не беше историска репрезентација, тоа беше реставрација на реалноста што беше суспендирана 2 милениуми. Но обуката оди многу подалеку од жртвите. Идните свештеници учат да свират сребрени труби во специфични секвенции што најавуваат различни пригоди. Тие ги учат левитските песнопоенија што ги придружувале церемониите. Тие ги учат точните пози, прецизните движења, па дури и соодветните изрази на лицето за секој ритуал. Еден од најфасцинантните аспекти е обуката за ритуална чистота. Свештениците учат да идентификуваат што ги прави ритуално нечисти и како да се прочистат себеси. Тие ги учат сложените закони за контакт со мртвите, со одредени животни, со луѓе во специфични состојби на нечистотија. Рабинот Израел Ариел, основач на институтот Храм, ја објаснува итноста. Не знаеме кога храмот ќе биде обновен. Може да биде во секој момент. Кога тоа ќе се случи, не можеме да кажеме дајте ни 10 години да обучуваме свештеници. Свештениците мора да бидат подготвени од првиот ден. Обуката вклучува комплетни симулации на служби во храмови. Од зграда, што ги реплицира точните димензии на храмот. Свештениците вршат дневни служби, палејќи аманората во зори и самрак, палејќи темјан, подготвувајќи го лебот за представување, принесувајќи утрински и вечерни жртви. Секое движење е темпирано. Секој гест е усовршен. Секој збор се изговара со традиционалната интонација зачувана низ вековите. Учениците исто така учат за свештеничките облеки, не само како да се облечат, туку и духовно значење на секоја облека. Златниот ефод, што ја представува божествената слава, наградниот оклоп со 12 камења, што ги символизираат 12 племиња, златната таира со надпис Светото на Господ, што представува дека свештеникот ја представува Божјата светост пред народот. Но можеби и најимпресивно е што тие идентификуваа кандидати за првосвештеник. Според еврејската традиција, првосвештеникот мора да исполнува уште построги барања од обичните свештеници. Тој мора да биде физички совршен без никакви недостатоци, тој мора совршено да ги знае сите ритуали, тој мора да биде духовно зрел и емоционално стабилен. Тие идентификуваа неколку кандидати кои ги исполнуваат сите овие услови. Тие се обучуваат специјално за служба во светињата на светињите, каде што може да влезе само првосвештеникот и само еднаш годишно на денот на помирувањето. Обуката на првосвештениците вклучува совршено меморирање на службата Јом Кипур, најсветиот ден во еврејскиот календар. Тоа е церемонија што трае цел ден со сложени низи на жртви, прочистување и исповеди. Една грешка би ја уништила целата улога. Една грешка би ја поништила целата услуга. Моментално има повеќе од 200 свештеници обучени и подготвени за служба во храмот. Секоја година повеќе дипломирани студенти, некои се лекари, други инженери, трети бизнисмени. Но сите тие делат иста визија, да бидам подготвена, да служам во храмот кога ќе биде обновен. Јехуда Глик, активист за храмовата гора, го сумира тоа вака. Живееме во генерацијата на враќањето. Врати се на земјата, враќање во Ерусалим и сега вратете се во храмот. Свештениците се подготвени, светот само треба да биде подготвен за она што доаѓа. Свештениците се обучени, садовите се подготвени, црвената пепел од глава ќе биде достапна наскоро. Се е речиси готово. Дали некогаш сте виделе градежни планови за зграда што се уште не постои, но би можела да започне да се гради утре? Токму тоа го добивате. Кога ќе ги погледнете архитектонските планови на третиот храм, не зборуваме за
концептуални скици или уметнички цртежи. Зборуваме за професионални градежни планови со модерни технички спецификации, ажурирани градежни прописи, инженерски системи од 21. век. Во дискретна канцеларија во Ерусалим, тим од архитекти и инженери работат повеќе од 20 години на она што би можело да биде најважниот градежен проект во човечката историја. Тие создадоа детални планови за храмот што ја комбинира библиската точност со модерната функционалност. Архитектот Шуел Балам ми ги покажа плановите распоредени на огромна маса. Гледај, ми вели тој, покажувајќи кон прецизните линии, секоја мерка точно одговара на библиските описи. Но ние вклучивме и се што е потребно за една модерна зграда: електрична енергија, водовод, вентилација, безбедносни системи. Дизајнираниот храм е совршен квадрат од 150 метри по 150 метри. Тоа се димензиите дадени од Езекиел во неговата визија за идниот храм во поглавјата 40 до 48 од неговата пророчка книга. Но, она што е најимпресивно не се само надворешните димензии, станува збор и за внатрешната сложеност. Храмот има повеќе нивоа, десетици комори, специфични дворови за различни групи луѓе и сложени системи за ракување со жртви. Главното ниво ги вклучува дворот на незнабожците, каде што може да влезе секое лице. Потоа, тука е и женскиот двор, каде што еврејските жени можат да учествуваат во церемонии. После тоа дворот на Израел бил резервиран за еврејски мажи. И конечно дворот на свештениците, каде што можат да служат само потомците на Арон. Во центарот на се е самата храмова зграда. Неговите внатрешни димензии точно ги потврдуваат оние на Соломоновиот храм. 60 лакти долг, 20 широк и 30 висок. Тоа е долго приближно 30 метри, широко 10 метри и високо 15 метри. Внатре во зградата се наоѓа светото место и светињата на светињите. Светото место ги содржи златната манора, масата за лебовите на представените и олтарот за темјан. Светињата на светињите, одделена со дебела завеса, е местото каде што ќе престојува Божјото присуство. Но еве доаѓа нешто фасцинантно. Архитектите морале да решат проблеми што не постоеле во антиката. Например, како се справувате со огромните толпи што ќе дојдат на богослужба. Оригиналниот храм служел на релативно мало население. Третиот храм ќе треба да смести милиони аџии од целиот свет. Решението беше да се создадат интелигентни системи за проток, рампи и скали што возможуваат движење на големи толпи луѓе без создавање тесни грла, покриени чекални за заштита од дожд и сонце, звучни системи што им овозможуваат на илјадници луѓе истовремено да ги слушнат церемониите. Тие исто така дизајнирале индустријски кујни за подготовка на заеднички оброци што ги придружуваат одредени жртви, системи за ладење, за конзервирање месо, места за перење на свети садови, административни канцеларии за свештеници и левити. Тие дури вклучија и нешто што звучи ултрамодерно, систем за компјутерско следење што ги следи сите аспекти од работењето на храмот. Колку жртви се принесени, колку масло употребено во манората, колку свештеници се на должност, се ќе биде евидентирано електронски. Еден од инженерите ми го објасни предизвикот. Мораме да го споиме светото со практичното. Храмот мора да функционира точно како што Бог пропишал пред 3000 години. Но исто така мора да биде безбеден и ефикасен според денешните стандарди. Плановите вклучуваат модерни безбедносни системи кои би биле од клучно знаење
за зграда што ќе привлече светско внимание, дискретни детектори за метал, стратешки поставени камери за надзор, системи за итна комуникација, јасно забележани патишта за евакуација. Но можеби најимпресивно е тоа што тие изградиле модел во целосен размер на делови од храмот. Во една зграда на периферијата на Ерусалим може да прошетате низ точни рекреации на дворот на свештениците, светото место, па дури и на светињата на светињите. Тоа е искуство кое ве остава без див. Минувачите низ простории што точно ги реплицираат местата каде што Авраам бил спремен да го жртвува Исак, каде што Давид принел жртви паленици, каде што Соломон го посветил првиот храм, каде што Господ Исус Христос поучувал и ги истерал трговците. Посетителите честопати си заминуваат плачејќи. Тоа не е само античка историја, неговото идно пророштво стана опипливо. Рабинот Ричмонд од Институтот Темпл ми објасни. Кога луѓето ги гледаа овие простории, тие разбираат дека не зборуваме за религиозни фантазии, зборуваме за нешто реално, нешто што ќе се случи, нешто за кое мора да бидеме подготвени. Плановите се разгледани од градежни експерти, градежни инженери и специјалисти за градежни кодови. Се е дизајнирано да се гради со современа технологија, користејќи материјали достапни денес. Проценетата цена на изградбата е околу $500 милиони. Тоа се многу пари, но не е невозможна сума. Постојат поединци во светот кои би можеле да го финансираат целиот проект доколку сакаат. Всушност, веќе има еврејски и христијански донатори од целиот свет кои донирале $милиони за подготовките. Некои веруваат дека финансирањето на храмот е исполнување на библиските пророштва. Други едноставно сакаат да бидат дел од она што го сметаат за најважен религиозен настан од воскресението на Христос. Плановите се готови, градежните дозволи се во фаза на обработка, материјалите се идентификувани и цитирани, консултирани се изведувачи, технички изградбата може да започне во секој момент. Само едно нешто недостасува – политичко областување за градење на храмовата гора. И тоа областување поблиску отколку што мнозина замислуваат. Во таа работилница во Ерусалим, нешто што изгледа земно од бајка добива форма. Повредно е од скапоцените камења на кралицата, поубаво од облеката на царот и позначајно од која било облека што некогаш е направена во човечката историја. Тоа се одеждите на првосвештеникот на третиот храм. Замислете за момент, се наоѓате пред облека чие што завршување било потребно повеќе од една деценија. Секоја нишка е исплетена според точните библиски спецификации. Секој скапоцен камен е избран индивидуално, секој златен детал е искован од занаепчии кои го посветиле својот живот на усовршување на античките техники. Не е само облека, тоа е пророштво направено опипливо. Централниот дел е оклопот на судот, наречен на хебрејски избран мисипат. Тоа е квадрат од приближно 20 см направен од најфин лен и испреплетен со златни, сини, виолетови, црвени нишки. Но она што го прави навистина изводреден се 12 скапоцени камења вградени во него. Секој камен представува едно од 12 племиња на Израел. А на секој е врежано името на соодветното племе. Првиот ред содржи сард, топас и смарагд. Вториот ред има тиркис, сафир и диамант. Третиот ред вклучува јасин, агот и аметист. Четвртиот ред има цевка, оникс и јаспис.
ова не се ефтини имитации, тоа се вистински камења кои од нив поединечно вредат $10,000. Дијамантот што го представува племето Гад бил избран специјално за оваа намена од еден од најпознатите израелски дијаманти слечачи. Но еве доаѓа нешто што ме тера да се најажам. Според Излез 28, 29 и 30, првосвештеникот ќе носи имиња на децата Израилеви во оклопот на судот на своето срце кога ќе влезе во светото место за постојан спомен пред Господа. Ова значи дека кога идниот првосвештеник ќе влезе во светињата над светињите, еднаш годишно тој буквално ќе ги носи имињата на сите племиња на Израел над своето срце. Тој ќе биде представник на целиот еврејски народ пред Божјото присуство. Наградниот оклоп е прикачен на ефодот уште една извонредна облека. Ефодот е пак како елек без ракави, направен од истиот материјал како и наградниот оклоп. Фин лен, испреплетен со злато, сина, виолетова и црвена боја. На рамената од ефодот има два ониксови камења, на секој од нив врежани имињата на 6 племиња на Израел. Замислете ја сликата, првосвештеникот како ги носи имињата на Израел на рамената и преку срцето. Неговата моќна символика на посредништво на човек кој буквално ја носи тежината и љубовта на својот народ пред Бога. Преку ефодот оди наметката целосно сина облека со посебен отвор за главата. Долниот раб на мантијата е украсен со калинки во сина виолетова и црвена боја, наизменично со звона од чисто злато. Во Излез 28:35 звукот на овие звона ќе се слуша кога првосвештеникот ќе влегува и ќе излегува од светото место пред Господа. Еврејската традиција вели дека овие звона служат за да објават дека првосвештеникот е се уште жив во светињата над светињите. Ако камбаните престанаат да звонат, тоа значи дека тој умрел. Веројатно затоа што направил некоја грешка во ритуалот и Бог го убил. На главата на првосвештеникот стои митра од тенок лен, а на митрата плочата од чисто злато со надпис Светото на Господа. Оваа плоча, наречена седи на хебрејски, е врзана со сина врвца и е што најмногу го идентификува првосвештеникот во неговата функција. Но одеждите одат далеку од овие главни елементи. Тие вклучуваат ленена туника што допира до стапалата, појас во посебни бои, специфична долна облека изработена од лен. Според точните упатства од Излез 28 и 39, процесот на правење платки беше извонреден. Занечите морале да научат текстилни техники кои биле изгубени со векови. Тие проучувале фрагменти од антички ткаенини пронајдени при археолошки ископувања. Тие се консултирале со експерти за историја на текстил од целиот свет. Златните конци, например, не се златна боја на обичен конец. Тие се вистински 24 каратни златни нишки ковани додека не станат најфини нишки и потоа испреплетени во лента. Тоа е истата техника што ја користеле занајачиите во времето на Мојсија. Боите се исто така пресоздадени со употреба на антички методи. Сината боја доаѓа од мурекс, специфичен морски полжав. Виолетовата доаѓа од друг молиск. Скарлетната боја доаѓа од кошенил. Како што споменавме во претходните поглавја, сите овие бои чинеле огромни суми во антиката и остануваат исклучително скапи и денес. Вкупната цена на облеките на првосвештеникот се проценува на повеќе од $1 милион. Но, за организаторите на проектот парите се второстепени.
Важно е кога ќе дојде моментот првосвештеникот да може да се облече точно како што Бог наредил пред 3000 години. Рабинот Меначе Макова, еден од супервизорите на проектот, ми објаснува: овие одежди не се само церемонијална облека, тие се духовни алатки. Секоја облека има специфично значење, божествената намена. Кога првосвештеникот ги облекува, тој станува нешто повеќе од човек. Тој станува представник на Израел пред највисокиот. Тие веќе идентификуваа неколку кандидати за висок свештеник. Сите мора да исполнуваат строги барања, да бидат директни потомци на Арон, да бидат физички совршено, да ги познаваат сите ритуали, да бидат духовно зрели. Одеждите се чуваат во посебна октопна комора, чекајќи го денот кога ќе бидат употребени. Тој ден за прв пат по 2000 години човек ќе ги облече светите облеки и ќе влезе во светињата на светињите, за да се заложи за овој свет народ, за својот народ, да се заложи за својот народ. Тоа ќе биде момент што ќе ја промени историјата. На најниската точка на земјата, 400 метри под нивото на морето, во 2010 година се случи нешто необично што практично никој не го забележа. Група мажи со долги бради и традиционална облека одеа полека по брегот на Мртвото море, не како туристи, туку како духовни археолози на пророчка мисија. Тие не бараа закопани богатства или антички артефакти. Тие собираа камења, но не какви било камења. Тие ги собираа точните камења што ги формираа олтарот на третиот храм. Дозволете ми да објаснам зошто ова навидум едноставна активност е всушност една од најзначајните подготовки за предстојниот храм. Се започнува со еден многу специфичен закон што Бог му го дал на Мојсеј во Второзаконие 27:5. Ќе му изградиш таму жртвеник на Господа твојот Бог, жртвеник од камења. Не смееш да ракуваш со железен алат врзнив. Ова е закон и апсолутно јасен. Камењата на олтарот не можат да бидат допрени со метални алатки. Тие мора да бидат природни камења формирани само со геолошки процеси, без никаква човечка интервенција, што вклучува железо или челик. Зошто ова строго ограничување? Еврејските мудреци објаснуваат дека железото се користи за изработка на воени инструменти, мечеви и копија што одземаат живот. Олтарот од друга страна е место каде што се бара помирување со Бога, каде што се обновува духовниот живот. Користењето железо на олтарот би било како мешање на инструменти на смртта со место на животот. Тоа е закон кој изгледа едноставен, но представува огромни предизвици во современиот свет. Практично сите современи градежни алатки содржат метал. Булдожерите, багерите, дури и најосновните лопати се направени од челик. Како да се соберат и транспортираат масивни камења без употреба на метални алатки? Представници на институтот Темпл го пронајдоа решението во Мртвото море. Таму, со милениуми, природните сили формирале совршени камења за олтарот во храмот. Солената вода, пустинскиот ветер и екстремните температурни промени обликувале карпи со идеални форми и големини. Рабинот Чим Ричмонд, кој учествуваше во собирањето, ми го опише искуството. Кога пристигнавме во Мртвото море, тоа утро не знаевме точно што ќе најдеме, но кога ги видовме камењата што природата ги подготвила таму, знаевме дека Бог го очекувал овој момент илјадници години. Камењата што ги собирале не се мали камења. Некои тежат стотици килограми, тоа се варовнички, безалт и базалтни карпи, кои се полирани од природни елементи се додека не добијат речиси совршени форми.
Некои се квадратни, други правоаголни, сите се омазни површини, што совршено се вклопуваат во градбата. Но, еве го детаљот од кој ме фаќаат морници. Овие камења чекаат на точно место со милениуми. Мртвото море се споменува во Библијата како место каде што се наоѓале градовите Содом и Гомора. Тоа е едно од најстарите и најзначајни места во библиската историја, како Бог да ги подготвувал овие камења специјално за олтарот на храмот на последното време. Процесот на собирање беше сам по себе извонреден. Тие не можеа да користат кранови или тешка механизација, се мораше да се направи со јажиња, дрвени лостови и човечка сила. Тимови мажи работеа со денови за да го преместат секој голем камен користејќи техники кои веројатно не се промениле многу од библиските времиња. Откако ќе бидат избрани, камењата ќе бидат транспортирани во специјални камиони до магазини во Ерусалим. Таму тие биле испитани поединечно од експерти за античка градба за да се осигура дека ги исполнуваат сите барања. Секој камен е фотографиран и каталогизиран. Инженерите создадоа тродимензионален план за тоа како тие ќе се вклопат за да го формираат олтарот. Тоа е како џиновска сложувалка каде секое парче има свое специфично место. Олтарот што ќе го изградат ќе ги има точните димензии наведени во Излез 27. 5 лакти долг, 5 лакти широк и 3 лакти висок. Тоа е долго приближно 2,5 метри, широко 2,5 метри и високо 1,5 метар. Но олтарот не е само камена маса, според библиските описи има рогови на 4 агли, пристапна рампа и систем за одводнување на жртвена крв. Сето ова мора да се изгради само со употреба на овие природни камења. Архитектите го дизајнирале олтарот користејќи современ градежен софтвер, но почитувајќи ги древните ограничувања. Секој камен е доделен на одредена позиција. Резултатот ќе биде структура што ја комбинира библиската точност со модерната инженерска стабилност. Но еве доаѓа нешто фасцинантно. Собрале повеќе камења отколкото им треба за еден олтар. Зошто? Затоа што според пророштвата на Езекил, идниот храм ќе има повеќе олтари. Главниот олтар за жртви паленици, помали олтари за различни видови жртви и помошни структури, за кои исто така ќе бидат потребни камења недопрени од железо. Дополнително тие ја изградиле можноста некои камења да бидат оштетени за време на изградбата. Ако каменот се скрши или се скрши за време на процесот на склопување, тој не може да се поправи со метални алатки. Туку ќе мора да се фрли и да се замени со друг природен камен. Затоа собрале доволно камења за 2 пати да го изградат главниот олтар плюс дополнителни камења за сите помошни структури што му се потребни на храмот. Складиштето каде што се чуваат камењата е импресивно место, ред по ред внимателно организирани карпи, секој обележан со идентификацијски број, секој чекајќи го својот пророчки момент. Посетувајќи го тој магазин, човек не може а да не помисли на Исусовите зборови во Евангелието по Лука 19 глава 40 стих. Ако овие молчеа, камењата веднаш ќе извикаа. Овие камења буквално чекаат да ја извикаат Божјата слава од олтарот на третиот храм. Работниците кои ракуваат со камења се специјално обучени за оваа намена. Тие знаат дека не можат да користат метални алатки дури ни за да ги преместат во магазинот. Се е направено со дрвени лостови, јажиња од природни влакна и многу трпение. Рабинот Јераел Ариел, основач на институтот храм, ја објасни важноста на овие камења. Кога ги гледаме овие карпи, не гледаме само градежен материјал, го гледаме местото каде што човештвото не се помири, го гледаме местото
каде што човештвото ќе се помири со својот Творец. Го гледаме олтарот, каде што ќе биде обновена врската меѓу небото и земјата. Камењата се подготвени, тие се каталогизирани, дизајнирани во архитектонски планови и чекаат во Ерусалим. Кога ќе дојде време да се изгради олтарот, тој може да се состави за неколку дена. Но пред тоа да се случи, постојат пречки што треба да се надминат, пречки кои не се само технички или логистички, туку и политички и духовни. Олтарот е подготвен, но дали светот ќе биде подготвен за она што тоа ќе го представува? Во Ерусалим има златна зграда која е во центарот на еден од најексплозивните конфликти во светот. Се нарекува купола на Карпата и веќе 1300 години стои точно таму каде што треба да биде третиот храм. Прекрасно е, тоа е историско. Тоа е свето за 1.600.000.000 муслимани низ целиот свет. А според библиските пророштва тоа мора да се отстрани. Но ова не е само архитектонски и религиозен проблем. Тоа е геополитичко буре барот што би можело да започне светската војна. Дозволете ми да објаснам зошто оваа зграда представува најголема пречка за изградбата на третиот храм и зошто нејзиното отстранување би можело да го промени балансот на моќта низ целиот Блиски Исток. Куполата на Карпата била изградена во 691 година по Христа од страна на умајадскиот калиф Абдал Малик. Тоа не е вистинска џамија, туку исламско светилиште изградено над Карпата, каде што според еврејската традиција Аврам бил спремен да го жртвува Исак и каде што Соломон го изградил првиот храм. За муслиманите тоа е местото од каде што така наречениот пророк Мухамед се вознал на небото на своето ноќно патување. За евреите тоа е најсветото место на светот, местото каде што престојувало Божјото присуство во светињата на светињите. Со векови оваа разлика во толкувањето не предизвикала поголеми проблеми. Евреите беа расфрлани низ целиот свет, без политичка моќ да го побараат местото. Муслиманите го контролираа Ерусалим и го сметаа прашањето за затворено, но тоа драматично се промени во 1967 година. За време на шестодневната војна, израелските сили го освоија стариот град Ерусалим, дочувајќи го и храмовото брдо каде што се наоѓа куполата на Карпата. За прв пат по 2000 години евреите имаат физичка контрола врз своето најсвето место. Моментот беше електрифицирачки. Израелските војници плачеа кога стигнаа до западниот зид. Војниот рабин Шломо Горан го засвири шоферот на храмовиот рид. Се чинеше дека дојде моментот за обнова на храмот, но израелскиот премиер Леви Ешкол донесе одлука што се промени. За да избегне верска војна со исламскиот свет, тој ја предаде администрацијата на храмовата гора на исламскиот вак, задржувајќи го само израелскиот политички суверенитет. Ова одлука создаде парадоксална ситуација која обстојува и до денес. Израел го контролира храмовиот рид, но не може да гради таму. Евреите може да го посетат местото, но не можат јавно да се молат. Тие можат да одат горе како туристи, но не и како аџии. Со деценија оваа состојба остана релативно стабилна. Малкумина евреи го посетиле храмовото брдо, а оние што го правеле биле дискретни. Прашањето за третиот храм остана во сферата на теолошките шпекулации, но тоа брзо се менува. Во последните 10 години бројот на евреи што го посетуваат храмовиот рид се зголемил за 10 пати. Од неколку стотици годишно, сега се десетици илјади. И тие не одат само како туристи, тие одат како верници кои сакаат да се поврзат со своето најсвето место.
Се повеќе овие посетители не се задоволни да одат во тишина, тие сакаат да се молат, тие сакаат да пеат, тие сакаат да ја изразат својата вера на местото каде што нивните предци се поклонувале 1000 години. Исламските власти се вознемирени. Тие ги гледаат овие посети како директна закана за нивната контрола врз местото. Секој пат кога група евреи палат на храмовата гора, дури и тивко муслиманските свештеници го осудуваат тоа како сквернавење и провокација. Тензијата ескалираше постојано, прераснува во насилство. Во 2015 година гласините дека Израел планира да го промени статусот кво на храмовата гора предизвика бран терористички напади што траја со месеци. Во 2021 година судирите на храмова и Отрид придонесоа за започнување на 11-дневна војна меѓу Израел и Хамас. Но активистите на еврејските храмови не се повлекуваат. Организации како верасти на храмот и студенти за храмот организираат масовни посети, предизвикуваат ограничување, бараат целосни права за молитва. Рабинот Јехуда Глик, еден од водачите на ова движење, ми објасни својата перспектива. Не бараме од нив да ја уништат куполата на Карпата утре, но бараме да ни се признае фундаменталното право да се молиме на нашето најсвето место. Апсурдно е што евреин може слободно да се моли во која било џамија во светот, а не може да се моли на местото каде што се наоѓал храмот на Соломон. Израелската влада е заглавена во средината. Од една страна се соочува со растечки притисок на еврејските граѓани кои бараат религиозен пристап до храмовата гора, од друга страна секоја промена на статус квото би предизвикала масовни протести низ целиот муслимански свет. Земји како Јордан, која има мировен договор со Израел, предупредија дека секој обид за изградба на храмот би ги прекинал дипломатските односи. Арапската лига изјави дека таков чин ќе го смета за објавување на војна. Дури израелските сојузници како САД повикаа на одржување на статус кво. Но постојат фактори што ја менуваат рамнотежата. Прво, растот на движењето за храмови во Израел. Тоа повеќе не е маргинална кауза поддржана од неколку религиозни екстремисти. Членовите на Несет, истакнати рабини, па дури и некои владини министри изразија поддршка за зголемување на правата на евреите на храмовата гора. Второ, генерацијската промена кај еврејското население во Израел. Младите израелци, особено религиозните, се многу поасеративни во врска со храмовата гора отколку нивните родители. За нив идејата дека евреите не може да се молат на своето најсвето место е неприфатлива. Трето, геополитички промени на Блискиот Исток. Аврахамовите договори покажаа дека арапските земји се подготвени да ги нормализираат односите со Израел за економски и стратешки придобивки. Ова би можело да создаде можност за прегревање на промени на храмовата гора. Но можеби најважниот фактор е растечкото чувство меѓу религиозните евреи кои дека живееме во месијанско време. Воспоставувањето на Израел, освојувањето на Ерусалим, враќањето на милиони евреи во ветената земја. Сето ова се смета за исполнување на библиските пророштва. За многумина изградбата на третиот храм е следниот неизбежен чекор во овој пророчки процес. Значи, што ќе се случи со куполата на Карпата? Постојат неколку теории. Некои веруваат дека ќе биде уништен во земјотрес или воен конфликт. Други сметаат дека ќе биде преместено како дел од мировниот договор. Некои шпекулираат дека ќе биде претворено во заедничко место за богослужба. Но според библиските пророштва, некако таа пречка ќе биде отстранета затоа што Библијата е јасна. Храмот ќе биде повторно изграден. Антихристот ќе седи во него, а Исус Христос ќе се врати за да го воспостави своето царство. Куполата на Карпата можеби денес изгледа неподвижна, но Божите пророштва се посилни од било која човечка структура. Моментот на вистината се приближува. Моментално се води
војна за иднината на третиот храм. Не го гледаш тоа во вести? Не се појавува во вестници? Тоа не се дискутира во Обединетите нации, но тоа е пореално и поодлучувачко од кој било воен или политички конфликт. Тоа е духовна војна меѓу Божјото царство и силите на злото за контрола на најсветото место на земјата. Ако мислите дека претерувам, дозволете ми да ви ги покажам доказите за оваа невидлива битка што се интензивира секој ден. Светиот апостол Павле не предупреди во посланието до Ефесијаните 6 глава 12 стих. Зашто нашата борба не е против крв и тело, туку против началствата, против властите, против владетелите на темнината од овој век, против духовните војски на злобата во небесните места. Храмовата гора не е само парче земја спорно меѓу евреите и муслиманите. Тоа е местото каде што небото ја допре земјата, каде што Божјата слава се манифестираше физички, каде што ќе се случи најважниот пророчки настан на крајот на времето. Затоа сатаната се бори со се што има за да спречи повторно да се изгради храмот. Дозволете ми да ви раскажам некои работи што се случиле, а не можат да се објаснат само со политички случајности. Во 1996 година израелскиот археолог Габриел Барак открил нешто необично при ископување во близина на ридот на храмовите. Тој пронашол мали сребрени свитоци со гравирани библиски текстови кои датираат од 7 век пред Христос. Тие се најстарите библиски ракописи пронајдени досега, но тука доаѓа чудниот дел. Неколку недели по откривањето, Баркеј доживеа речиси фатална сообраќајна несреќа. Неговите истражувачки белешки биле украдени од неговата канцеларија. Локацијата на ископувањето биле вандализирани во текот на ноќта. Случајност? Може би, но постои шем. Во 2005 година Институтот Храм организираше меѓународна конференција за подготовките за третиот храм. Ноќта пред конференцијата хотелот каде што учесниците ќе престојуваа претрпен необјаснив пожар. Ракописите и истражувачките материјали што требаше да бидат презентирани беа изгубени во пламен. Случајност? Може би. Но шемата продолжува. Во 2010 година, за време на собирањето камења за олтарот на храмот во Мртвото море, тимот се соочи со низа необјасниви несреќи. Јажината што се скинаа без очигледна причина, возилата што се расипале во критични моменти, членови на тимот кои одеднаш се разболеа, водачот на тимот, рабинот Чиме Ричмонд, ми призна, чувствуваме надприродно противење. Како невидливи сили да се обидуваат да не спречат да ја завршиме задачата, но духовното спротивставување оди подалеку од физичките инциденти. Тоа се манифестира во поделби, контроверзии и пречки што се појавуваат секој пат кога се постигнува вистински напредок кон храмот. Например, секој пат кога израелската влада разгледува промени во статусот кво на храмовата гора, веднаш се појавуваат политички кризи. Владините коалиции се распаѓаат, се распишуваат предвремени избори, водачите кои го поддржуваат храмот мистериозно ја губат моќта, но постои противење во самиот еврејски народ. Рабините кои требаше да ја поддржуваат реконструкцијата на храмовите, одеднаш се предомислуваат. Донаторите кои ветија финансирање се повлекуваат без објаснување. Проектите што изгледаат безбедни се откажуваат во последен момент. Како секој пат кога храмот е на прагот да направи значаен чекор, напред невидливи сили интензивираат за да се создадат пречки. Но еве го најфасцинантниот дел. Духовното спротивставување исто така потврдува дека сме на вистинскиот пат. Исус рекол во Јован 10:10: Крадецот не доаѓа освен да украде, да убие и да погуби. Јас дојдов за да имаат живот
и да го имаат во изобилие. Сатаната ги познава библиските пророштва подобро од многу христијани. Тој знае дека кога храмот ќе биде повторно изграден, тоа ќе значи дека сме во последните денови. Тој знае дека по храмот доаѓа Христовото враќање. Тој знае дека по Христовото враќање доаѓа неговиот конечен пораз. Затоа толку очајно се бори да го спречи храмот. Но Библијата ни кажува и дека оваа битка е веќе добиена. Во Даниел 2:44, а во деновите на овие цареви небесниот Бог ќе подигне царство кое никогаш нема да биде разрушено. Прашањето не е дали храмот ќе биде изграден. Прашањето е кога и дали ќе бидеме на вистинската страна кога тоа ќе се случи. Во 2018 година се случи нешто што јасно покажа дека духовната битка се интензивира. Институтот Храм објави дека ги завршиле сите потребни подготовки за продолжување на службата во храмот. Тие ги имаа садовите, одеждите, обучените свештеници, олтарските камења. Истата недела избувна најголемата криза на храмовата гора во последните децении. Арапските терористи нападна еврејски верници. Израел инсталираше детектори за метал. Муслиманските земји се заканија со војна. Со денови се чинеше дека светската војна е на прагот да започне. Случајност? Не мислам така. Но постојат ли докази дека Бог се бори за својот храм? Во 2022 година, кога 5 црвени хиери пристигнаа во Израел, се случи нешто значајно. Метеоролозите прогнозираа силни бури за таа недела. Но денот кога кравите слетаа, времето се промени необјаснива. Сонцето излезе, облаците се распрснаа и небото стана ведро. Вработените на аеродромот рекоа дека никогаш не виделе толку ненадејна и неочекувана промена на времето. Исто така, постојат случајности кои се во прилог на проектот за храмот. Дарители кои се појавуваат во клучни моменти, археолошки откритија кои ја потврдуваат точната локација на храмот, технолошки напредоци што решаваат антички проблеми. Во 2021 година еврејскиот мултимилионер од Соединетите Американски држави донираше $50 милиони на институтот Темпл без никој да го праша. Тој едноставно се јави и рече: верувам дека Бог ми кажува да придонесам за овој проект. Рабинот Израел Ариел ми објасни како тие ја гледаат ова духовна војна. Знаеме дека се бориме против сили кои одат подалеку од политичките и религиозните граници. Но исто така знаеме дека Бог е со нас. Секоја пречка што ја надминуваме, секој напредок што го постигнуваме е доказ дека раката на Севишниот го води овој проект. Духовната војна се манифестира и на лично ниво. Луѓето вклучени во проектот за храмот пријавуваат интензивни духовни напади, кошмари, необјаснива депресија, семејни проблеми што произлегуваат од никаде. Но тие исто така известуваат за божествената заштита, чудесна одредба и чувство на учество во нешто многу поголемо од нив самите. Еден свештеник на обука ми рече: откако почнав да се подготвувам за служба во храм, мојот живот стана постојана духовна битка, но исто така го доживеав Божјото присуство на начин што никогаш порано не го знаев. Невидливата битка се интензивира бидејќи се приближуваме кон најважниот пророчки момент во човечката историја. Кога храмот ќе биде повторно изграден, тоа ќе биде знак за целиот свет дека сме влегле во последните денови. И тоа значи дека враќањето на кралот е поблиску отколку што некој од нас замислува. Се што видовме досега, сите црвени хиери, сите златни садови, сите свештеници во облеки, сите архитектонски планови, сите свети одежди, сите олтарски камења, сите политички пречки, целата духовна војна се укажува на еден единствен момент во човечката историја. Моментот кога Исус Христос се враќа на земјата. Бидејќи еве вистината што се менува. Третиот храм не е крајот на приказната, тоа е сцената каде што ќе се одвива последниот чин од најголемата драма некогаш раскажана.
Дозволете ми да ве однесам во тој иден момент, за да разберете точно што ќе се случи кога кралот на кралевите повторно ќе стапне на оваа земја. Според библиските пророштва, третиот храм ќе биде изграден, но нема да остане чист долго. Во одреден момент, во текот на последните 7 години од човечката историја, Антихристот ќе влезе во храмот и ќе се прогласи за Бог. Светиот апостол Павле ни кажува во второто послание до Солуњаните, 2 глава, 3 и 4 стих. Никој да не ве измами на никаков начин, зашто тој ден нема да дојде ако најпрво не дојде отпаѓањето. И се открива човекот на гревот, синот на сожалувањето кој се противи и се возвишува над се што се нарекува Бог или што се поклонува за да седи како Бог во Божиот дом, покажувајќи се себе си дека е Бог. Замислете ја таа сцена. Најсветото место на светот, храмот, што евреите ќе го обноват со толку многу љубов и посветеност, ќе биде осквернет од најзлобниот човек во историјата. Тоа ќе биде моментот на најголемото светогрдие некогаш извршено. Самиот Господ Исус Христос го прорекол овој момент во Евангелието според Матеј 24 глава 15 стих. Затоа кога ќе видите гнасноста на пустошењето за кој изборува пророкот Даниил, како стои на свето место, кој чита нека разбере. Но тоа осквернување на храмот ќе биде и знак дека Христовото враќање е веднаш близу. Светиот пророк Даниил во 9 глава 27 стих ни кажува дека од моментот на гнасноста на опустошувањето до крајот ќе бидат 1260 дена или точно 3,5 години. Тоа значи дека кога ќе го видите Антихристот како седи во храмот и се прогласува за Бог, можете да почнете да броите. Точно 1260 дена. Исус Христос ќе се врати на земјата и кога ќе се врати на истото место од каде што заминал. Дела на апостолите, 1 глава 10 и 11 стих ни кажуваат дека кога Исус Христос се вознел на небото по неговото воскресение, двајца ангели им се појавиле на учениците и им рекле: Луѓе галилејци, зошто стоите и гледате во небото? Истиот овој Исус, кој беше вознесен од вас на небото, ќе дојде на истиот начин како што го видовте да оди на небото. Од каде се вознесе Исус? Од Маслиновата гора со директен поглед на Храмовата гора, и токму таму ќе се врати. Захарија 14:4 е едно од најспецифичните пророштва во целата Библија. И во тој ден неговите нозе ќе стојат на Маслиновата гора, која е свртена кон Ерусалим од исток, и Маслиновата гора ќе се расцепи на 2 дела од исток кон запад, правејќи многу голема долина. Половина од планината ќе се помести кон север, а половина кон југ. Кога Исус Христос ќе стапне на Маслиновата гора, дословно земјата ќе се расцепи на 2 дела. Ќе има земјотрес толку силен што за секогаш ќе промени географијата на Ерусалим. Но тој земјотрес ќе биде само почеток. Во тој момент сите народи на земјата ќе се соберат за да го нападнат Ерусалим. Откровение 16, 14 и 16. Ни кажува дека демонски духови ќе излезат од устата на змевот, на зверот и на лажниот пророк, за да ги соберат земните цареви за битка на големиот ден на Бога Семоќниот, на местото наречено на хебрејски Армагедон. Замислете ја таа сцена. Сите армии на светот се собираат кон Израел за последната битка. Тенкови, авиони, ракети, војници од секоја нација, секоја раса, секој јазик обединети во бунт против Бога и против неговиот избран народ. Ерусалим ќе биде опколен. Ќе изгледа дека се е загубено. Ќе изгледа дека силите на злото конечно победија. И токму во тој момент, кога надежта изгледа невозможна, небото ќе се отвори. Откровение 19, 11 до 16 опишува што ќе се случи.
и го видов небото отворено и ете бел конј, и оној што седеше на него се нарече верен и вистинит, и во праведност суди и војува. Очите му беа како огнен пламен, а на главата имаше многу круни. Имаше напишано име кое никој не го знаеше освен него самиот. Беше облечен во облека натопена во крв, а името му се вика Божја реч. И небесните војски, облечени во фин лен, бел и чист, го следеа на бели коњи. Сега од устата му излегува остар меч за да ги удри со него народите, а тој сам ќе ги владее со железен жезол. Тој самиот ја гази винската каса на жестокоста и гневот на семојтниот Бог. И на облеката и на бедрото има напишано име, Цар на царевите и Господар на господарите. Исус Христос ќе слезе од небото јавајќи на бел конј, а него ќе го следат сите свети од сите векови. Тој нема да дојде како кроткото јагне кое отишло на Голгота, туку како лав од племето Јудино, како освојувачки цар кој доаѓа да го побара своето царство и со еден збор од устата ќе ги уништи сите војски што се собрале против Ерусалим. Откровение 19:27 вели: а другите беа убиени со мечот што излегуваше од устата на оној што седеше на коњот, и сите птици се наситија со нивното месо. За миг најголемата битка во човечката историја ќе заврши. Не со нуклеарни бомби, не со софистицирано оружје, туку со зборот на царот на царевите. Но тоа се уште не е крајот, откако ќе ги уништи бунтовничките војски. Исус триумфално ќе влезе во Ерусалим. Тој ќе се искачи на храмовата гора, на местото каде што Антихристот се прогласил за Бог, и ќе го заземе своето место како легитимен крал на Израел и на целиот свет. И од тој момент ќе започне Христовото 1000-годишно царство на земјата. Откровение 24. И видов престоли, а тие седеа на нив, и им беше доверен судот. Потоа ги видов душите на оние што беа обезглавени поради нивното сведоштво за Исус и поради Божјата реч, кои не му се поклонија над зверот, ниту на неговиот лик, и не го примија неговиот белек на своите чела или на своите раце. И тие оживеа и царуваа со Христа 1000 години. 1000 години Исус Христос ќе владее од Ерусалим. Храмот што беше осквернет од Антихристот ќе биде прочистен и претворен во центар на богослужба за целиот свет. Пророштво од Исаија, 2 глава, 2-3 стих. А сега во последните денови гората од домот Господов ќе биде утврдена на врвот од планините и ќе се возвишува над ридовите, и сите народи ќе појдат кон неа. Мнозина ќе дојдат и ќе речат: дојдете да се искачиме на Господовата гора во домот на Бога Јаковов. Тој ќе не научи на своите патишта и ние ќе одиме по неговите патеки, зашто од Сион ќе излезе законот и од Ерусалим словото Господово. Замислете го тој свет, свет без војна, без неправди, без сиромаштија, без болести. Свет каде што волкот ќе живее со јагнето, каде што народот нема да крева меч против народ, каде што земјата ќе биде полна со знаење за Господа, како што водите го покриваат морето. Тоа е светот кон кој се движи целата човечка историја. Тоа е конечната цел на третиот храм. Тоа е судбината што ги чека сите што веруваат во Исус Христос. Но еве го прашањето што треба да го одржи буден секој човек на оваа земја. Каде ќе бидеш кога ќе се случи сето тоа, бидејќи ова не е само еден настан што ќе влијае на другите луѓе, тоа е настанот што ќе одреди вашата вечна судбина. Ако сте ја положиле вашата вера во Исуса Христа, ако сте родени одново, ако сте дел од Божјата црква, тогаш кога Христос ќе се врати, и вие ќе се вратите со Него. Ќе бидеш јавач на еден од тие бели коњи, ќе бидеш дел од таа небесна војска, ќе владееш со Него во текот на милениумот. Но, ако не сте му го предале својот живот на Христос, ако живеете во бунт против Бога, ако сте отфрлиле Неговата понуда за спасение, тогаш, кога Тој ќе се врати, ќе бидете на погрешната страна од најголемата битка во историјата.
Се што се случува со третиот храм не е само интересна вест. Ова се пророчки знаци дека времето истекува. Црвените хиери се во Израел, светите садови се подготвени, свештениците се обучени, плановите се готови, пречките се отстрануваат. Враќањето на кралот е поблиску од кога било досега. Прашањето е дали сте подготвени да го запознаете. Направивме извонредно патување низ најважните пророштва на нашето време. Видовме како Бог оркестрира настани што изгледаа невозможни пред само неколку децении. Сведоци сме на подготовки кои потврдуваат дека живееме во последните денови од човечката историја. Третиот храм не е само религиозна градба што ќе биде изградена во Ерусалим. Тоа е најјасниот пророчки знак дека враќањето на Исус Христос е веднаш близу. Секој свет, сад што е завршен, секој свештеник што е обучен, секоја пречка што е отстранета, не доближува до моментот кога кралот на кралевите повторно ќе стапне на оваа земја. Но поважно од разбирањето на пророштвата е да се биде подготвен за нивното исполнување, затоа што кога Христос ќе се врати нема да има време за одлуки во последен момент. Твојата вечна судбина зависи од одлуката што ќе ја донесеш денес, дали си спремен за враќањето на кралот.